Во Пакистан, во северозападната провинција Кибер, се одржа мировен марш за да се прослави успешната антивоена операција. На маршот учествуваа племенските старци и млади луѓе. Пакистанските воени власти спроведоа операција против бунтовниците во областа во текот на изминатата година. Локалните жители кои учествуваа во прославата велат дека сега тие повторно ќе може да живеат во мир по долг период на несигурност. Во таџикистанскиот главен град Душанбе, волонтери собираа донација од храна, облека и прибор за стотици луѓе погодени од масовните поплави. Најмалку 70 куќи се уништени во поплавите што започнаа на 16 јули, а лизгањето на земјиштето кој уследи по поплавите предизвика дополнителни штети. Властите вела дека семејствата кои останале без покрив на главата се сместени во привремен камп. Во главниот град на Ерменија, Ереван, синоќа беше затворен најголемиот филмски фестивал во Ерменија, меѓународниот филмски фестивал Златна Кајсија. На затворањето на фестивалот беше прикажан филмот Такси на иранскиот режисер Џафар Панахи, кој е забранет во Иран. Фестивалот се одржува од 2004 година, а оваа година беа прикажани повеќе од 200 филмови од 26 земји.